Значи, здраво да ја најавиме утрешната акција која што планиравме да се спроведе за денот на екологијата и на пролета 21 март, но поради временските услови требаше да биде одложена за еден до два викенда и еве за конечно утре е најавено сонце, па така и ние ќе излеземе надвор да направиме една симболична прошетка до планината Голак, да видиме и таму со какви се проблеми се соочува природата и да пробаме да ги мапираме сите тие некои настанати диви депонии, за да изнајдеме начин понатаму како и да ги решиме, да ги санираме, да ги собереме и да ги однесеме целиот, да го однесеме целиот отпад на соодветното место. Кога е зборното место, од каде тргнуват? Зборното место е планирано да биде кај градскиот парк на паркингот пред културниот дом на Астон на Делчево. Од таму планираме да се собереме како група, но со почитување на мерките за COVID-19, значи секој да си носи со себе заштитна маска, и секој да си носи со себе канче за повеќе кратна употреба, за ако дојде ред да се споделуваме чај или нешто, за да задржуваме хигиена и дистанца. Другото, значи планираме да се крене во 8 часот и планираме, ако сме поголема група, да бидеме поделени на неколку помали, за да се држи исто така дистанца и да бидеме сите заштитени. Апел на крај за сите? Апел на крај за сите, сакаме да ни се приклучите, за да го покажеме овој проблем пред сите, дека веќе ни смета на сите и ѓубрето расфрлано на секаде, дека уопште не е убаво.